Гостите од Јужна Кореја кои синоќа настапуваа на сцената во Домот на културата утринава доживеаја сообраќајна незгода. На камениот мост на река Брегалница кај Штипската населба 8 ноември се сутриле со патничко моторно возило, кое за среќа не завршило во речното корито. Нема повредени, а само со телесни повреди се добил возачот на автомобилот. Денеска, во околу 11:30 часот, во клиничка болница Штип е примен пациент, повреден од сообраќајна несреќа. Повредите се во предолот на главата и на градниот кош. Во моментот се вршат испитување на пациентот, соодветни рентгенски снимки. Пациентот во стабилна здравствена состојба. Така, докторе, сообраќајната несреќа беше меѓу гости од Јужна Кореја. Дали имате пациенти од Јужна Кореја хоспитализирани на клиничка болница? До моментот на давање на интервјуто нема примено пациенти странски државјани, само повредениот пациент македонски државјани. Актерската екипа од Јужна Кореја утринава тргнале на пат кон Бугарија, каде што веќе имале закажано изведба на нивната театарска представа. Комбето во кое се превезувале само 6 мина од вкупно 60 мината јужнокореанци, било земено рентакар во Германија.